Центарот за вработување Штип денеска организираше презентација за представниците на регионалната стопанска комора во Штип за актуелните финансиски мерки за вработување, но и да ги детектираат проблемите со кои се соочуваат работодавците при креирањето на новите работни места. Раководителот на Центарот за вработување Штип Катица Арсова вели дека на средбата очекуваат да ги слушнат и предлозите и сугестиите на бизнис секторот кои ќе се земат во предвид при креирањето на новите мерки за вработување. Таа истакна дека во ревидираниот план е мерката за поддршка на мали и средни предпријатија за вработување на лица до 29 години, а веќе 19 фирми пројавиле интерес за оваа мерка. Оваа мерка најде на особено голем интерес кај работодавачите, бидејќи тие за вработување на тие млади лица добиваат по 153.750 денари за секое ново отворено работно место и максималниот број на лица што може да ги вработи се 5. Значи тоа е секако огромна финансиска поддршка со неповратни средства. А средствата се во форма на набавка на суровини, опрема и репроматеријал. Арсова додава дека работодавачите се должни вработените лица до 29 години да ги задржат на работа 18 месеци. Инаку заменик председателот на регионалната стопанска комора Штип Весна Ангеличкова вели дека бизнис секторот се надева дека од оваа средба ќе научат и ќе се информираат за новите мерки за вработување. Ние сме отворени за соработка и сите вакви информативни средби што ќе ни дадат информации дополнителни, а што значат поддршка на бизнис секторот, секогаш сме отворени и секогаш сакаме да ги имаме и да ги слушнеме. И мене ми е драго што гледам дека денес има и доста посетители. Се надевам нешто ќе научиме повеќе, затоа што кога имаме повеќе информации можеме да одиме напред. На презентацијата на мерките за вработување присуствуваа покрај бизнис секторот и представници на невладините организации, како и невработени лица.